Добро вечер. Вие сте повторно во емисијата Разговори, а вечерашна наша тема е дијаспора. Наш гостин е Горан Трубаков, иначе познат по тоа дека мощне долго време живеете надвор од државава, стекнавте големо искуство, се вративте тука во Македонија. Какви искуства донесовте? Пред се ви благодарам на поканата да учествувам во вашата емисија и да можам да одговорам на некои од прашањата кои што ете би ги имале. Точно е, во надвор од државата, поточно во Австралија, поминав некои 26 години и сметам дека успеав, ако ништо друго, не само од животното искуство, нели, кога човек живее во една малце подруга средина, а него и професионално искуство кое што сум го имал работејќи во различни интернационални компании во Австралија, и едноставно сметам дека комбинацијата на личното и професионалното искуство е нешто кое што ете на еден или друг начин сум можел да го пренесам барем во делокруг во кој што сум работел до сега во овие 5 години од како сум вратен во Република Македонија. А што тоа ве врати во Македонија? Па видете, јас отидов во времето кога Македонија почнуваше да се гради како собствена република Македонија, уствари пред, може би година две пред да се случи тоа, меѓутоа во еден период кога нели се распагаше бившата Југославија и сите тие републики. А ме натера да се вратам фактот што едноставно јас секој пат ја доживував Македонија и си ја гледав како единствено место кое што на мене ми е најмило и каде што навистина би сакал да можам да творам, да живеам, да работам, да едноставно да го живеам животот. Последните десетина години Македонија бележи огромен економски раст и буквално развој на многу полиња. Едноставно сакав да бидам јас делот сето тоа и одлучив ете пред 5 години да се вратам назад во Република Македонија и да видам дали и тука можам да се пронедам и да помогнам онаку колку што можам, како што сум се пронашал нели во Австралија кога првпат сум отишел пред толку години. Спомнавте дека сте работеле во повеќе компании, имавте некои функции кои што ги обавувавте? Точно, да, сум работел во неколку интернационални компании кои што претежно се во финансиската и IT сферата. Меѓутоа имам исто искуство во компанија која што е исто така светски позната, интернационална компанија во сферата на транспортот. Исто така сум и дел од невладени организации или невладина организација во моментот која што пружа помош или социјална грижа на изнемочтени лица и постари лица. Така да, тоа е може би професионалното искуство во смисла на знаење, меѓутоа сепак знаењето нели е нешто кое што континуирано се надградува. Битниот фактор околу искуството е пренос на не само на знаењето, него начинот на кој што сите тие светски корпорации или компаниите кои што се, да кажеме, во Австралија, во Америка, во развиените европски држави, имаат страшно развиени стандарди на работа, процеси, кои што нормално ги прават не само поразлични, него и ги прават да бидат тие кои што се на светско ниво или на ниво на кое што они сепак работат во нивната сфера, како да кажам. Успеавте ли да ги пренесете тие искуства тука кај нас? Апсолутно, и тоа баш сакав и да го посочам. Значи, најбитната работа е во начинот на кој што ние како една млада држава, во која што доправа се развиваме и можам да кажам се развиваме многу побрзо неголи некои држави кои што се слични на нашите, најбитното нешто е да се воспостава тие меѓународни стандарди, меѓународни препознатливи стандарди, да се пренесе едно знаење околу тоа кои треба да се стандардите, на каков начин фактички треба да се работи, дали е тоа во државна или во приватна, дали тоа во државниот или во приватниот сектор. Така да од моја гледна точка
Тоа е искуството што ние како држава и многу повратници кои што се дојдени да работат овде, не само во државните институции, него и во приватниот сектор, се тука со таа цел. Тоа е идејата на една од идеите на мерките кои што ги презема владата на Република Македонија последните 10 години околу привлекување на странските инвестиции. Најголемата нормално придобивка е севработувањата, меѓутоа уште поголемата придобивка што ние или нашата индустрија или индустријата во која што тие инвеститори се наоѓаат, успеваат да го пренесат нивното ноу-хау, значи знаење, трансфер на технологии, и тоа е она со која што навистина комплементира ги комплементира вработувањата како една, можам да кажам, голема цел на владата, нормално да створи што повеќе вработувања. Меѓутоа, тоа е еден поголем аспект или еден голем дел околу начина на кој што навистина ние би требало, или нашите фирми и нашата администрација би требало да ги има доколку сакаме да ги постигнеме тие стандарди, и нормално кога веќе и ќе влеземе во Европската унија да бидеме рама со рама со сите тие држави кои што веќе ги имаат тие развиени стандарди на работа. На тема иселеништво сме, но ќе продолжиме уште малку на ова, бидејќи ме заинтересира. Сите ги виделе тие стандарди во Австралија. Колку сме ние, факти дека сме мошне напред на останатите, од останатите земји, сите светски ранглисти говорат дека далеко сме напред, нали? Но колку сме ние назад од тие стандарди кои што вие сте ги виделе? Сме ли близко? Апсолутно. Јас баш сакав и да кажам дека не сме назад, сме многу близко до тие стандарди. Поготово со тоа што последниве години имаше огромни промени. Еве, можам да зборам сега за државната администрација. Со тоа што Министерството за информатичко општество и државна администрација има нов закон, се воведуваат мерки, се воведуваат проекти со кои што се модернизира државната администрација. Начинот на кој што сме приморани на или на друг начин да ги спроведуваме мерките како една држава, како едни институции, во согласност со европските стандарди, помошта која што нормално со различни проекти ја добиваме од Европската унија и од другите меѓународни организации, да ги постигнеме тие стандарди, многу поблиску не доведува до она која што навистина би се очекувало од било која друга државна институција, да кажем, или државна администрација во развиените држави. Ако веќе го гледаме приватниот сектор, тука е тој момент на тие инвеститори со кои што сакали или некеле домашните фирми, кои што сепак нели имаме општество во кое што пазарната економија е отворена. Креираме конкурентност меѓу бизнисите. Сакали или не сакали, мора да ги воведат. Апсолутно, они сакали некеле во еден период, дали е тоа стратешка определба на некоја компанија да тоа биде краткорочен и долгорочен, краткорочен и долгорочна цел, они во еден момент ќе мора да се прилагодат и да ја прилагодат компанијата со нови стандарди, на нови принципи, нов начин на функционирање, доколку сакаат, нели, да парираат и да бидат дел од таа пазарна економија, каде што би можеле и они на исти начин да ги понудат продуктите или да ги извезуваат продуктите кои што може би ги извезуваат и ги произведуваат или ги пласираат фирмите кои што веќе се влезени во Република Македонија и нормално ни покажале како тоа треба да се работи. Има тука и дел од технологијата, нели, нормално тие компании кои што влегоа донесува развиена технологија, сето тоа кошта средства, меѓутоа сериозните фирми во Република Македонија или оние кои што, како што реков, сакаат да се развиваат, нели, на друг начин мора да се прилагодат и се прилагодуваат. Втора е исто битна работа околу инвестициите и точно околу прилагодувањето или доведувањето на нашите бизниси, можам да кажам, на едно ниво кое што е светско препознатливо, е тоа што исто овие фирми кои што инвестираат, значи инвестицијата може би има некаква
одредена вредност во смисла на, отварање на капацитетот, дали е тоа 10, дали е 15, дали е 20, дали е 100 милиона евра. Меѓутоа има уште една додадена вредност, која што е мултиплицирана на неколку пати, а тоа е што они како бизниси не би можеле да функционираат самостојно во државата, а сепак на нив им требаат услуги од локалните бизниси, и тие локални бизниси, сакали или некеле, не би можеле да функционираат така како што функционирале предходно, доколку не ги сменат стандардите со кои што работат, доколку не ја сменат технологијата, доколку не го сменат начинот на кој што успевале да услужуваат предходни фирми, заради тоа што нели нормално е тој што вложил 50 милиона евра, он сепак бара партнерот со кој што соработува да биде на исто ниво, прво на размислување, да има исто слични стратешки определби, да има краткорочни, долгорочни планови, да вложува во работените, да вложува во технологија. И на таков начин, сите оние кои што работат со тие инвеститори, сакали или некеле, се прилагодуваат и стануваат дел од, да кажеме, една бизнис логистика, која што ствара стварно добри стандарди и може да се, не само да се справи, него и да се мери со тие инвеститори кои што навистина или на друг начин ни покажа како треба да функционира една компанија. Добро, сепак имавме значителен, да не речем огромен број на странски инвеститори, сите тие си носат и свои стандарди, но малку да одиме на иселништвото, многу, многу добро знаеме колку е важна диаспората за Република Македонија. Но како вие гледате диаспората? Диаспората за мене била и секојпат ќе остане еден неоткинлив дел од Република Македонија, од македонскиот народ, од македонскиот етникум, од државата, од името, од знамето, од јазикот, од нашиот суверенитет. Секојпат била важна, може би помалку ценета во некои периоди од нашата поблиска историја, па да не зборам историјата која што е пред основањето на суверена Република Македонија. Меѓутоа, во последните 10 години била најблиско од било кога до сега. Дали е тоа со можноста диаспората да гласа? Гласа. Дали е тоа со различни проекти кои што се спроведуваат на ниво на држава? Дали е тоа со бројот на, да речеме, девизни трансфери кои што секоја година растат од диаспората, така да диаспората, дали некој сакал или некел, дали на некого тоа му е окей или не му е окей, била и секојпат ќе биде дел од Република Македонија, бидејќи диаспората не само што е што има, да кажам, едно од приоритетите е нормално да Македонија е економски стабилна, јака, силна држава, како што се може би државите во каде што нашите иселеници живеат, дали е тоа последните 20, 30, 50 години или 6 месеци, работат на привремена работа. Меѓутоа, ние како народ имаме, па можам да кажам, еден ДНК код, а тоа е патриотизмот, тоа е нашата национална определба и тоа никојпат не може да исчезне, па макар и да пробале нели на многу пати во нашата историја да не направат да бидеме тоа што не сме, тоа еве до ден денеска никопат не исчезнало и тоа е една од големите причини зашто диаспората е секопат со Република Македонија и секопат ќе биде со држава. Велат сите сме ние внатрешно патриоти, но не знаеме дека тоа така, се додека не излеземе надвор од државата, тогаш почувствуваме дека сме навистина патриоти. Апсолутно. И знаете што, многу работи не знаеме додека не излеземе од државата. Многу пати, не само за излегување од државата, него и генерално во животот, нели ние секојпат мислиме дека е многу порозево или позелено од другата страна. Кога ќе излеземе од државата и кога ќе бидеме во склоп на едни, да кажам, развиени општества, сваќаме дека многу работи кои што ги имаме овде, а тоа се начинот на кој што секојдневно го живееме животот, другарувањата, фамилијата, слободата, не само
на животот на изразување, него и слободата и начинот на кој што луѓето меѓу себе комуницираат, храната, убавините природни, тоа е нешто кое што колку и да го бараме, топлиот живот е нешто кое што на сите ни недостига. Сепак знаеме, тие развиени држави, развиени системи, на еден или на друг начин имаат малце поригиден начин на живот, сепак се работи за поготово за градови кои што се огромни милионски градови. Ти треба најмалце саат и пол да стигнеш од дома до работа, часовникот побрзо врти, точно. Сега ако го бориме економскиот аспект, точно е тоа и тоа е непобитен факт, меѓутоа дали има па и некое мерило каде што ќе може да се каже дека во една држава или во сите развиени држави е еднаков животот, дека еднакви се стандардот на животот, еднаква е вредноста на валутата во споредба со стандардот на животот и тоа што луѓето можат да си го возможат за живот, апсолутно не е еднаква и секаде е различна. Битно е човек некаде да се пронајде, дали е тоа професионално, дали е тоа персонално, али во секој случај има и работи кои што на сите нас во одреден момент ни фалат од Република Македонија, тоа се точно оние работи за кои што ги кажав. И без разлика што ние тежнееме и работиме да бидеме едно високо развиено, економско стабилно општество, сметам дека ние како македонци секојпат ќе имаме таа топлина животна за која што ја спомнавте, и тоа никојпат нема да исчезне. И тоа може би и на еден или друг начин јас го гледам како една огромна придобивка на нашиот народ и дај Боже да еве како што сме тргнале да дојдеме до едно време кога навистина ќе нема потреба да разговараме нели за невработеност, за некаков економски стандард кој што секојпат во споредбено со некој друг може да биде повисок или понизок, ќе ги уживаме тие моменти и навистина тогаш ќе ги знаеме вистинските вредности, животни вредности и вредностите на државата кои што моментално сите ги уживаме, а за кои што за жал на многу пати ни се нормално на некоја си, не знам, многу пониско ниво на приоритетната листа на нашите животни барања и очекувања. Пред малку спомнавте дека диаспората е сближила со Република Македонија кога имале можност да гласат на парламентарни избори. Кажете ми, што значи за нив можноста да имаат право да се изјаснат за пратеничка позиција? Одлично прашање, Боби. Ти благодарам на прашањето. Вака, сакам да расчистам, него едноставно да појаснам, може би, на вашите гледачи, околу гласањето на диаспората. Значи, битно е да се разбере дека диаспората во целост, согласно изборниот законник, не гласа. Гласаат само оние македонски државјани, кои што имаат македонска патна исправа и имаат регистрирано последно живеалиште во Република Македонија. Тоа од во било која смисла на зборот, ако веќе ја гледаме диаспората како целина, изоставува голем број на македонци кои што живеат во диаспората, дали е тоа прва, втора, трета, па може би и четврта генерација. Меѓутоа, по праксата на многу држави во светот, така е и Република Македонија, дозволи или овозможи да диаспората гласа. И тоа, сакав само да кажам дека гласањето, апропо твоето оригинално прашање, гласањето е една од причините со кои што диаспората се доближи до Република Македонија во последните 10 години, бидејќи да не заборавиме дека првите пратеници беа избрани 2011 година, меѓутоа имаше и, како што реков, доста проекти, а нормално и работењето на владата предходните години за да се достигне до моментот дека може диаспората да гласа. Важноста за диаспората е огромна заради тоа што тој што може би го нема искусено тоа на својата кожа,
може би нема да ме разбере, меѓутоа тој кој што бил во странство, па макар да е тоа и една година работна, знае како тоа се чувствува на своја кожа и што значи да бидеш нели далеку од својата фамилија, од својата родна држава, да бидеш во едно обкружување каде што нели на друг начин си сепак некој кој што дошол во таа држава, тоа сепак не е твоја во смисла родена држава, со поколение, поколение и поколение. Дава можност и на еден или на друг начин ја сплутува диаспората да биде дел од не само политичкото, него обштествено и економско уредување на државата. Пак сакам да се свати дека тие што имаат права на глас се фактички луѓе кои што имаат последно живеалиште во Република Македонија и секако согласно нашиот устав имаат право да одлучуваат за единината на државата. Меѓутоа тие има и овој под право да на глас, то нивниот глас беше едноставно безвреден. Како тие го коментираат сето тоа? Па видете, сега тоа веќе тоа е веќе прашање кое што нормално не е нити во полза на државата, пред се, не е нити никаква полза, нити па е прифатено како што треба во диаспората. Причината за тоа сите многу добро ја знаеме. Беше едно клучно прашање кое што беше наметнато во една наметнато политичка ситуација под еден огромен притисок, дали беше тоа внатрешен или надворешни фактори, меѓутоа се изврши притисок да се прифатат, да речеме, промена на квотите со кои што диаспората гласа. Е, сега тука има и уште еден многу побитен фактор, што очигледно дека сите тие политички партии кои што ја турка оваа промена, се свесни, они едноставно немаат гласачко тело. Единственото гласачко тело кое што постои во диаспората го ужива ВМРО-ДПМНЕ. И веќе очигледно кои беа намерите и зошто беше тоа се направено. Да, воред, се знаат кои се причините, да не навлегуваме политички. Како го гледаат сето тоа диаспората што нивниот глас е безвреден? Подготвуваат ли некоја си петиција да повторно се врати изборниот закон и нешто слично? Видете, диаспората, како што реков, е незадоволна од решенијата кои што беа понудени, бидејќи не е само политичкиот дел, сакав да се надоврзам и на делот во кој што гласачките места во диаспората се исто така не соодветни за големината на државата, да може да се постигне да се гласа, да може да се стигне да се гласа. Така да... Нас ги е гласачкото место на 100 метри, ниф им е на 100 километри. Не, 100 километри е и близко, значи се работи на 300, 500, на 2000, на 3000 километри, ако ја земеме Австралија. Така да, секако дека има реакции, секако дека се лобира на секаков можен начин да тоа се оствари, меѓутоа, со оглед на политичката ситуација или политичката криза која што постои во државата, сметам дека тоа е оставено секако едно отворено прашање за кое што дополнително сите политички партии и цела држава мора да го размисли и да одлучи како понатака. Неприфатливо е да не гласа диаспората и секако неприфатливо е да гласа во Австралија, да речеме, на две избирачки места, едно во Мелбурн, едно во Камбера, а ние имаме големо гласачко дело во Перт, во Аделаид, во Бризбан, кои што треба да авионски да отидат, да речеме, до Камбера или до Мелбурн, да гласат. Така да, континуирано се работи на тоа и се надевам дека во близка иднина за наредните парламентарни избори ќе се воспостави една малце подругачија пракса, ќе се отворат и повеќе гласачки места, можеби тоа ќе стане електронски, меѓутоа сепак за тоа е потребен период, потребна е консултација, потребни се анализи околу тоа кој е можеби најприфатливиот модел,
кои што, како што реков, ете, за некои држави, како што се Хрватска, не знам, Филипини и други држави кои што им овозможуваат на диаспората да гласат, се различни, меѓутоа функционираат на начин на кој што е најдобар за нив како држава. Да не бидеме сватени погрешно, бидејќи за мене не представува диаспора само еден народ, туку диаспора се сите оние кои што се граѓани на Република Македонија. Меѓутоа таа диаспора ни пристигна двојазичноста. Од еден дел, како гледа другиот дел на двојазичноста во Македонија, кое што ни чука на врата? Точно, најавата за диаспората беше направена во дел од нашата диаспора во Швајцарија. Двојазичноста во Република Македонија е неприфатлива прашање за диаспората, македонската диаспора, можам да кажам. Секој е задирање во името, во знамето, во химната, во суверенитетот на државата, во кој што испаѓа и јазикот, е секако неприфатлива од било кој аспект. Одлуката која што моментално треба да се донесе или е носат некои политички партии, треба да бидат свесни дека тоа апсолутно не само што ќе биде непопуларно, него може и да има и различни последици во смисла на диаспората, па и можам да кажам на економско или општествено-политичкиот живот во Република Македонија. Така да, во краток одговор на твоето прашање, тотално е неприфатливо. И диаспората смета дека апсолутно никој нема право на одлука или на било какви политички маневри, добивање на политички поени со тоа што ќе се возможи двојазичност. Сите во диаспората, без разлика од кој етникум се, дали се тоа македонци, дали се македонски албанци, дали се македонски роми, дали се македонски власти кои што живеат во диаспората, живеат во општества каде што нивната слобода на говор во средините каде што живеат, помеѓу нив, во организации кои што им се овозможени да ги оформат, во црковните општини им е дозволена на јазик на кој што они се чувствуваат најприродно да го говорат, а тоа им е нивниот мајчин јазик. Секоја комуникација која што се одвива надвор од тие, можам да кажам, кругови, се одвива на јазикот на кој што е официален јазик во државата и на таков начин се разбираат со сите други луѓе, комуницираат со сите институции, комуницираат со бизниси. Ова што македонското албанско малцинство во Република Македонија го има како привилегија или како добробит е многу поголемо неголи што било кој од нас во диаспората го ужива во тие држави, како што е користење на нивниот мајчин јазик официјално во општините каде што согласно пописот. Може да во Швајцарија македонско знаме да развиете во вашиот дома, да не сносите последици? Апсолутно не. Апсолутно не. Тоа сакав да го кажам. Значи, македонското знаме, да речеме во Австралија, точно, се става во нашите клубови, во нашите социјални друштва. Но тоа е затворена просторија. Па, да, затворена просторија, па дури надвор се истакнува македонското задолжително со австралиското знаме, така, значи паралелно, со тоа што се означува дека, еве, имаме, да речеме, не знам, спортски клуб, или пензионерски клуб, кој што е горд со тоа што е македонски, меѓутоа австралиското знаме во секој случај мора да биде и согласно протоколи, они иначе имаат протоколи во начинот на кој што знамето, да речеме, каде треба да биде македонското, а каде треба да биде австралиското знаме. И големината на знамето. И големината на знамето, така натака и така натака. Така да, апсолутно сте во право. Дури мислам дека и нема никаков проблем во вашата куќа да го ставите македонското знаме, па дали тоа било пред дворот или надворот дворот, се додека некој друг надвор од вашата куќа не го види тоа или не провоцира
национална омраза или национална побуда или било каква закана за унифицираноста на државата или суверенитетот на државата. Така да, може би во одговор на вашето прашање за Швајцарија, не знам, предпоставам дека исто е како во Австралија, може би во својата куќа можеш да го поставиш знамето, сепак, еве да кажам, во Австралија, доколку, значи, за градење на црква, за градење на джамија, на било каков објект, има стандарди кои што, со кои што не смее да се помине. Минарето на джамијата не смее да биде повисоко од дозволената висина на една просечна зграда, а тоа е три ката или два ката, или три ката, да речеме во населбата, каде што сака да се изгради. Не може да биде тоа во недоглед, во облаците. Така? Не може да биде тоа здание кое што излегува надвор од урбанистичкиот концепт на, во околината, каде што треба да се изгради. Така да, тие стандарди таму се почитуваат и сите оние кои што се дел од државата, без разлика дали се мигранти, дали се родени таму, дали се стекнати со државјанството или тоа им е вродено државјанство, бидејќи се родени таму, имаат обврска да ги почитуваат началата на уставот и на законот во државата каде што живеат. Меѓутоа, сите наши селеници, без разлика од кој етникум припаѓаат, ги почитуваат тие стандарди надвор од Македонија. Зошто не ги почитуваат тука кога ќе се вратат? Ги почитуваат, точно е таму, се јас не знам во која смисла не ги почитуваат стандардите кога се вратат овде. Јас верувам дека поготово нашите кои што живеат во странство имаат или виделе еден малце подруг начин на живот. Јас верувам дека сакам само да кажам околу градењето или околу стандардите што е колку кои се правата што ние како различно етнички определени, да кажам австрајанци, кои што јас сум австрајанец, меѓутоа сум со македонско потекло. Така? И јас се декларирам како таков. Јас имам одредени права кои што ми ги пружа државата, меѓутоа имам и одредени обврски кои што се врзани со тие моите права. Сакав само да направам една корелација или една споредба начинот на кој што нашите малцинства во Република Македонија ги уживаат правата на малцинствата споредбено со правата со кои што јас како македонец ги уживам во Австралија. И искрено не се ни споредуваат правата, па да не збориме за обврските кои што ги имаме ние сите кои што живееме во едно такво општество, и правата кои што ги имаат нашите, како што реков, малцинства, поточно македонците албанци, можам да кажам дека ние како држава можеме да бидеме горди со можностите, правата и мултиетничноста која што сме ја дозволили и која што ја имаме во Република Македонија, согласно и уставот, согласно и закони и така натака и така натака. Ајде малку на странски инвестиции. Се знае дека диаспората доста помага околу привлекување на странски инвестиции, но дали диаспората инвестира тука во Македонија? Па, апсолутно. Видете, мислам дека е надминат е моментот кога инвестицијата во една држава се мери само со капитал кој што директно може да се вложи, да речеме, во отварање на некој производствен капацитет. Значи, инвестицијата може да биде различна и може да биде мерлива на различен начин. Инвестирањето на диаспората во најголем дел е преку девизните дознаки кои што или девизниот прилив кој што секоја година се влева во Република Македонија по различни основи од диаспората. Да, имавме скоро и статистика колков износ на средства доаѓаат со оглед на тоа дека се помага семејство финансија. Апсолутно, апсолутно, и за тоа е задолжена Народната банка на Република Македонија. Имаме друг основ кој што моментално не е мерлив, меѓутоа факт е дека секоја година имаме огромен дел од диаспората кој што
доаѓа во Република Македонија. Огромен дел од нив имаат собствени имот, имаат собствени куки, си ги плакеат и градат нови куки. Значи, нивното доаѓање овде во 99% од случаевите не е поврзано со девизните трансфери, него е поврзано со балансот на кој што се спроведува преку менувачниците, а тоа значи дека средствата кои што се девизите кои што се менуваат во нашите менувачници може да бидат помножени дури и по два од бројката со која што располага Народна банка. Така да, и тие бизнисмените кои што се во странство, истиот бизнис го префрлат и тука, отвораат исти фирми. Апсолутно, апсолутно. Да речеме, имаме ние македонци од диаспората кои што имаат отворено производствени капацитети, имаат отворено хотели, имаат отворено собствени компании, имаат отворено или купено доразвиено скијачки центри, како што реков, туристички капацитети, така да имаме ние... Колку помагаат во туризмот, во развој на туризмот во Македонија, диаспората, колку помага? Немаме, мислам дека како држава не располагаме баш со точен број на диаспората, бидејќи тоа не е нешто кое што се мери во туризмот. Меѓутоа, факт е дека, поготово последните, предпоставувам, по некоја предпоставка, 5 или 10 години, бидејќи диаспората веќе, ние немаме само прва, имаме втора, имаме трета, па некаде и четврта генерација на македонци кои што се нели родени во државите каде што нивните пра дедовци се преселиле. Начинот на кој што, како што реков, нашиот ДНК е фамилијата, Република Македонија, патриотизмот, тие млади луѓе се почесто доаѓаат во Република Македонија, меѓутоа доаѓаат со намера да посетат Република Македонија организирано, во смисла преку туристичка агенција, со ангажман кој што се состои од тура, дали е тоа 5-дневна, 10-дневна тура, и на еден или на друг начин по полека, сето тоа се доаѓа до еден момент кога и диаспората влегува во таа една туристичка бројка. Исто така да не заборавиме дека, да речеме, нашите туристички центри, како што се Охрид, Претор, Дојран, па сега и Скопје, со, туристичка атракција, сите кои што доаѓаат диаспората, дали е тоа во посета на роднини, дали е тоа во посета на пријатели, дали е чисто еден ден или два дена да го посетат Скопје, да го посетат Охрид, да отидат во Охрид неколку дена да ги да го уживаат македонскиот Јерусалим, тоа е сепак еден туризам кој што не можеме да го занемариме. Така да за мене диаспората во секој случај секоја година има еден значителен дел во туристичката бројка и она што фактички представува туризмот за Република Македонија. Да, неодамна и директорката на Агенцијата за развој на туризам во Македонија, госпожа Лела Крстеска, ги објасни начините на кои што работи агенцијата и со диаспората за развој на туризмот во Македонија. Со оглед на тоа дека треба да ја привршуваме мисијата, накратко да ве прашам, рековте дека сте 5 години во Македонија? Точно. А колку време бевте во Австралија? 26. Значи имате целосна папирологија, документација во секој време, можете да се вратите и назад? Апсолутно, да. Би се вратили ли назад? Па сега не. Не сум размислувал искрено воопшто за враќање. Среќен сум овде. Сметам дека имам уште многу да понудам на државата, на мојот народ, на институцијата каде што или институциите каде што работам. Сега за сега апсолутно не сум размислувал, а во секој случај морам да кажам дека јас не сум ја заборавил ни Австралија. Австралија е една прекрасна држава која што ми овозможила многу работи во животот, поготово да го спомнам професионалното надградување, професионалното искуство. Меѓутоа и животното искуство не е на друг начин. Меѓутоа Македонија ми е сепак во срцето, а преубава ми е овдека и не сум размислувал апсолутно за враќање. Меѓутоа, нели, има една па не е поговорка, него е начин на кој што постарите се изразувале, нели, велат еднаш кога ќе фатиш куфер, тоа значи дека секој пат
ќе бидеш со куфер во рака, јас спакувам. Апсолутно, јас не велам никој пат не, меѓутоа сега сум овде и сум среќен каде што сум. Меѓутоа јас и познавам доста ваши истомисленици кои што се вратиле во државава, се надевам дека ќе имаме уште на вас лични кои што тука ќе дојдат. Инаку ви благодарам што гостувавте во емисијата на телевизија Ултра, се надевам дека повторно ќе се одзовете на нашата покана. Ви благодарам на поканата, Боби, и се надевам дека успеавме еве да одговориме на некои прашања кои што би биле интересни за вашите гледачи и во секое време би сакал да се видиме на можеби тали иста или некоја друга тема. Ви благодарам уште еднаш. Да, почитувани, се надевам и јас дека одговоривме на доста прашања кои што го задржаа вашето внимание. Останете со програмите на телевизија Ултра, следат интересни содржини. До видување.